Стабилна е состојбата со коронавирусот во објектите на детската градинка Ангел Шајче во Куманово, информираа од оваа воспитна установа. Во моментов позитивни деца и воспитувачи нема. Во текот на февруари било регистрирано само едно дете заболено од ковид-19. Капацитетите се речиси преполни согласно здравствените протоколи. Од вкупно запишани 1394, можност да ја посетуваат градинката имаат 760 деца. Во склоп на, мислам, на градинката, знаете дека имаме осум објекти, два центри за ран детски развој, 240 вработени. Тоа е бројка која што не е за занемарување. Меѓутоа, од септември 2021 година до сега имаме околу 20 вработени, што, мислам, во текот на овие месеци беа позитивни и во соработка со Центарот за јавно здравје, тие колешки беа изолирани, меѓутоа исто така и нивните групи беа ставени во изолација, за кое што на сите родители кои што беа приморани да седат дома, им издававме потврди дека нивното дете не може да посетува градинка поради тоа што е во изолација. Што се однесува до децата, значи во септември имавме две дечиња кои што беа позитивни на ковид и сега во февруари едно. Така да, сега за сега се е стабилно како во градот и во државата, така и во нашата установа. На листата за чекање со вработени двајца родители и еден самохран родител се 119 деца. Поради немање интерес, за сега функционира само Центарот за ран детски развој во населбата Иго Тричковиќ. Центарот Бамби за сега не работи. Од почетокот на 1 октомври, Центарот за ран детски развој во населбата Иго Тричковиќ во склоп на подрачното училиште Карпош започна повторно со работа, така да сега функционираат две групи и доколку има интересот и за вториот центар за ран детски развој Бамби, ние сме тука на располагање и просторот е слободен и можеме веднаш да ги отвориме. Надлежните размислуваа доколку и во иднина нема интерес за вториот центар Бамби, тој да се пренамени и времено да функционира како објект градинка со целодневен престој.